со завршувањето на првенството во третата лига Исток не завршија врските за раководството на фудбалскиот клуб Осогово, кој има тешка задача да се консолидира за пролетниот дел од првенството со цел да се избори за место кое влади во повисок ранг. Едно е јасно, во есенската полусезона Осогово одира над можностите, односно остварените резултати се над прикажаната игра. Постојаните недоразбирања со одредени фудбалери, некомплетноста на составот влијае за нестабилна форма, променливи игри и резултати особено на стартот и на крајот од првенството. Токму тие дуели покажаат дека жолтосините немаат екипа која може да се носи со Беласица, Плачковица, па и Каменица, Саса. За да ја создадат, ќе мора во мини периодниот рок да се направат коренити промени во сите сегменти на клубот. Затоа се потребни стручни луѓе, квалитетни фудбалери и комплетна организацијска поставеност. Од тука произлегува и прашањето: дали петтата позиција на табелата, бодовната разлика и фондот на фудбалери значат крај на амбициите за втората лига или зимава ќе се случуваат крупни нешта за фуриозна пролет? Како и да ја крира стратегијата за пролетниот дел од првенството, Осогово мора да создаде тим подобар од Каменица, Саса и Овчеполе или барем приближно еднаков со Плачковица. При тоа да се надева дека во Кочани ќе паднат Каменичани и Струмичани, а на гости ќе се изненадат Свети Николчани и Радовишени, за на крајот да се стигне до втората позиција на табелата. Нормално за тоа се потребни пари и соодветна поставеност на клубот по вертикала. Третиот момент на кој уште сега мора да се мисли е што по остварувањето на целта во ова првенство. Не е само да се избори пласмано во второлигашка конкуренција, туку треба да се создаде тим кој рамноправно ќе се носи со останатите клубови, а тоа не е ниту лесно, ниту ефтино.